се одржва прв пат годинава и се собравме околу 5 организации невладени, кои што функционираат во Обштина Струмица. Тука се како главни организатори Младински совет, кој што е по наша иницијатива. Се собравме представниците од Црвен крст, од женскиот клуб Глоу, представници од невладиното здружение Порта, представници од Рефлексија. И сите сме овде со една заедничка мисла, иднината е во наши раци. Ова акција која што се одржува прв пат, најпрво сакаме да го тестираме пулсот како ќе бидеме прифатени од страна на сите струмичани кои што моментално шетаат денеска во недела на площадот, а веќе од следната година најавуваме дека навистина ќе преземеме некои промени. И кои беа вашите активности во текот на денот? Нашите активности, еве моментално имаме поставено големо платно кое и имаме голем број на бои во кој што може секој да допре до тие бои и на платното да го остави својот отпечаток од својата дланка. Тоа е наш символ, значи од наша гледна точка, символ на промена дека ние младите можеме нешто да сториме во ова општество. Што можете вие младите да сторите во ова општество? Ние младите може да го промениме начинот на кој што ги гледаме работите, можеме да ги промениме, сакаме да ги промениме вредностите кои што моментално ги се малку испревртени во нашето општество. Сакаме најмногу од се, и тоа го правиме и вечерва, да се забавуваме, да бидеме обединети, сите, да нема никаква делба, бидејќи само заедно можеме да бидеме по-успешни. А јас сум представник од Сдруженијето за млади од Струмица Рефлексија и интересно ни е да учествуваме на овој настан, речи се една година откако сме регистрирани како Сдружение во Струмица. А реализиравме неколку настани како Invisible Theater, поставувавме телескоп, имаше гледање на филм и последна акција која што е во тек со поддршка на општина Струмица е разубавување на градот со графити. Значи се обидуваме графитите кои имаат негативни пораки да ги освежиме во бои и да порачаме некоја позитивна порака до овој град. Сметаме дека е супер да учествуваме на ваков настан кој ги обединува младите, да се преброиме, да се видиме кој што прави и да знаеме како понатаму ние би можеле да придонесеме. И би сакале од име на Рефлексија да испратиме порика до младите во Струмица, дека времето секогаш може да се искористи подобро и дека додека сме млади и енергични можеме да дадеме нешто од нас за другите. Што вечер време Рефлексија презентира и Вечерва искористивме да ги поканиме младите од Струмица, па и по-старите, ако сакат, да учествуваат во нашите наредни акции со разубавување на градот со графити, да се пријават. Таму веќе имаме некои подготовки, имаме спрејови за да го испромовираме тоа. И тие можат да се запишат, така што ние ќе ги контактираме и во уште три наврати понатаму ќе реализираме активности во кои сакаме да е тоа еден заеднички процес каде ќе се даваат различни идеи и потоа исто на лице место ќе ги реализираме, па тоа се обидуваме да го направиме исто така. Имаме соработка со студентска организација од Норвешка и со кој соработуваме и се обидуваме да ја презентираме тој настан кој е на светско ниво, тие исто така не поддржуваат. Се работи за Тронхајм, за студентски фестивал, каде има тематски фокус. Годинава тематскиот фокус е глобална економија и глобална, значи, global trade во превод на англиски. И се обидуваме да им помогнеме на студентите кои се заинтересирани од градов да аплицираат на таа конференција, да можеме да им дадеме совет како оди процесот и да им дадеме прилика и тие да учествуваат, бидејќи неколку мина од Рефлексија веќе имаат оден на тој фестивал. Јас сум член на женскиот англиски клуб Glow Струмица и денеска, како што знаете, е светскиот ден на младите. Заедно со Младинскиот совет при Општина Струмица и со другите младински организации, значи дојдовме до една идеја да направиме нешто со што ќе го одбележиме овој ден. Идеите беа наши и сме дел од, значи, сите активности кои што вечерва се случуваат на градскиот площад во Струмица. И значи целта на ова случување вечерва е да покажеме дека ние младите сите заедно обединети можеме да помогнеме да го промениме, значи, нашето општество на подобро и да го направиме светот подобро место за живење. Светскиот ден на младите, нашата организација даде зелено светло и поддршка на ваквите настани, затоа што ние млади,
т.е. нашият глас на младите е много малечок и ни с другите 364 денови како да не се слуша, па еве сите сме заедно овде собрани за прв пат да го обележиме овој светски ден на настанот и се надеваме дека ќе продолжи и наредните години и тоа ќе стане традиција. Клуб на млади при Црвен Крст Струмица добија една покана да учествува на одбележувањето на 12 август, односно денот на младите. Оваката покана со гордост ја прифати пред се затоа што лично јас како лидер на клубот на млади, на младите членови, активисти, волонтери на Црвен Крст, сум многу задоволна поради тоа што е ова една одлична прилика клубот на млади повторно да се рестартира, односно да биде уште еднаш промовиран со своите активности. Се надевам дека тоа ќе биде еден одличен старт за нас, именно пред се затоа што почнуваме во името на младите и ќе работиме во името на младите, а за тоа и самиот ден.